фирма за која што претходно го обвинувале Оливер Спасовски дека направил криминален тендер со истата, денеска Панче Тошковски дава тендер во вредност од милион евра. Тошковски дели тендер од 500.000 евра на фирма која ДПМНЕ ја обвинувала за корупција. На 25 март Министерството на Панче Тошковски склучило скандалозен тендер, министерот, полуминистерот склучило скандалозен тендер во вредност од 575.000 евра со компанијата Дон Холдинг, фирма која во минатото ДПМНЕ обвинуваше за коруптивни тендери. Токму за оваа компанија, додека беше во опозиција, ДПМНЕ обзнани скандал дека МВР на Оливер Спасовски незаконски доделило исти ваков тендер, иако компанијата не ги исполнувала критериумите. За оваа компанија ДПМНЕ на пресо обвинуваше дека поради блискоста со поранешниот градоначалник на Ѓорче Петров од СДС, Дон Холдинг добива тендери од Оливер Спасовски и повикуваше обвинителството да отвори постапка. Наместо МВР под Панче Тошковски да ги истражи скандалозно доделените тендери на СДС на оваа компанија, сега сведочиме дека неговото министерство повторно ги склучува истите сомнителни тендери со Дон Холдинг. А шо мислевте вие? Дека они стварно мислат дека ќе се справуваат со криминалот? Не. Они се нервираа што 7 години они не правеа криминал, други правеа криминал. И они многу се нервираа заради тоа и лажеа дека се патриоти, дека се за граѓаните, за народот. Значи, они ги измислија сите лаги на светот за да дојдат на власт, за они да може да го прават криминал. Они излажаа дека нема да соработуваат со ДУИ, ќе ги апселе ДУИ. Па уште ме гледаше љуто вака, за да ми каже: „Сите ќе ги згазиме. Еве, имате поддршка. Сите да ги згазите.“ Кого згазивте? Гледате Дон Холдинг, 500.000 евра сте му, 600.000 евра сте му дали. Вие со ДУИ соработувате повеќе него што СДСМ соработувале претходно. Вие со ДУИ соработувате у секоја општина.